Кога зборуваме за пребирливите вкусови на нашите деца, секогаш треба да знаеме дека некоја храна баш секогаш поминува. Тоа е помфритот и тоа се похованите пилешки или риби прсти. Познатите fish and chips во британските пабови имаат многу варијанти. Буквално секој паб има своја варијанта. Јас мислам дека секој наше македонско семејство има своја варијанта за подготовка на fish and chips, односно риба со компирчиња, а ова е варијанта која јас ја смислив денеска да ви ја понудам како некоја замена за стандардните оние помфрити и поховани риби. Денеска ќе ви подготвам компирчиња кои ќе ги направам од пире. Нема да биде многу здрава варијантата која денес ќе ви ја понудам, но апсолутно ако ја конзумирате во умерени количини, односно се обидувате секогаш да застапите доволна количина на зеленчук, салати, убави манџи, можете да си дозволите да имате ваква храна која е залче, големина на залче и да направите една замена на секојдневните и досадни оброци. И ви ветувам, кај деца проаѓа сигурно. Имам сварени компири, околу 500-600 грама, ќе ги исечам на крупчиња и ќе направам пире. Суво пире треба да имате, заради тоа што пирето подоцна ќе го пржиме со готварски шприц. Убаво изгмечете го. Ова варијанта, како идеја ја добив од она улична храна која може да најдете на улиците во Шпанија. Тоа е познатите чурос. Чуросот се тестенини, ајде така да ги наречеме, слични на нашите крофни, кои се прават со помош на тесто, топол путер и готварски шприц во многу загреано длабоко масло во длабоко тенџере се пржат. Имате такви како црви, долги, кои се служат со топена чоколада. Ќе ви ги подготвам сигурно во некоја од следните емисии, а денеска варијантата како да ги направам моите компири, односно оваа варијанта на пржен компир, кој ја прилагодив користејќи ја техниката од тој рецепт. Чуросот се умилени на мојот син Марио и секогаш кога е болен или можеби нерасположен, го расположувам со убави чурос. За денеска ќе видиме што ќе каже за мојот помфрит направен од пире. Тоа е тоа. Убаво засолете. Треба да бидат солениот внатре. Ке ставиме дафинка, бидејќи сакаме да ни се ароматизираат и да бидат баш со македонски традиционален вкус. Имам малку ченкарно брашно. Ке ставам една лажица млеко. И ке ставам едно јајце на собна температура. Многу е важно кога го подготвувате овој рецепт, важна е многу топлината на маслото, бидејќи знам дека по дома немаме сите, немам ни јас кујнски термометар, можеби ќе се набавам во некој од следните емисии. Многу е важно да користите доволна топлина на маслото, од прилика доколку вашиот шпурет има од 1 до 6 например, треба да користите 4 или например од 1 до 9 ставате седмица. Значи, таа не е средната температура која нуди вашата плотна, туку малку повисока. Ќе го ставите маслото да загрее комплетно и ќе го пробате со една чепкалка за заби. Ако се создаваат мали меурчиња, а при тоа не гори одма чепкалката за заби, маслото е добро стоплено за да може да пржите како во фритеза или искористите фритеза доколку имате. Ставам малку пециво, скроз малку, да речеме 1/4 кесичка, другата ќе ја задржам за да ги поховам рибите и ќе си помогнам со миксер да направам по хомогена смеса. Ви треба да направите баш пире, која има како вистина на шлак, заради тоа што ќе користиме готварски шприц за да формираме убави црви.
Ова е отприлика хомогеноста на смесата која треба да ја имате и ќе биде малце потешка да ја истиснете. Морам да ви кажам од готварски шприц, меѓутоа ќе потребиме сила, малку и ќе ставиме 1 литро брилијант масло, заради тоа што сакам после тоа во истото масло, нели треба да бидеме домакини, да го пржам и похованата риба. Најпрвин компирите, секогаш кога пржите два типа на храна едно по друго, ако имате компири, секогаш пржете ги компирите, тие не го ароматизираат маслото, па потоа искористете го маслото за да го испржите месото. Цела шиша. Додека ми се загрее маслото, ќе се обидам, нели, да го наполнам готварскиот шприц, бидејќи оваа смеса е малку по-густа. Малце ќе ми биде, морам да ви кажам, комплексна, сум ја пробала оваа техника. Доколку употребите компири, ги сварите компирите и тие се уште се полни со вода, односно се уште се врели, многу полесно можеби ќе ви оди ова, заради тоа што ќе имаат поголема еластичност за обработка, кога веќе се подизладени, малку е потешко. И ќе му дадеме време на маслото да се загрее, за да не ги испржи нашите убави црвчиња, помфрит. Само да го проверам маслото, имам едно стапче за ражнич и еве гледам веќе се формираат меурчиња, значи маслото е веќе доволно стоплено. Ќе ставам една куинска хартија за да може моите црвчиња помфрит да ми ги ставете по неколку, немој да ги мешате, немој да ја оптеретите, да го оптеретите целото тенџере со многу, тие ќе се залепат измеѓу, значи дајте им простор да се пропржат и еве ги моите црвчиња. Не знам дали може да забележите дека црвчињата, еве вака јас малце ќе подигнам едно да ви покажам, веќе се подигнаа, односно се наполнија со воздух внатре. Тоа е поради тоа што ставивме малку пециво и му возможи да пораснат. Се како смоки. Ова е совршен рецепт како имате некој детски роден ден или треба да соберете деца. Апсолутно не мора да ми кажете што има внатре. Скриете во пирето со компир малку, можеби сладок компир, ставете малку морков. Скрите ги сите оние работи кои знаете дека не ги сакаат и направете црвчиња. Може да направите и тематска забава, црви. Децата сакаат такви чудни работи да јадат. Извадете ги на куинска хартија за да го испуштат екстра маслото кое го впиле. Ќе продолжам да направам цел куп, а потоа ќе се префрлам на мојата риба.
нашите црвчиња, кои личат на смоки, се веќе готови, ќе ги оставам да се изладат и ќе почнам да ја подготвувам рибата. Ќе земете 2 рамни чинии и во нив ќе ставите сето она што сакате да го ставите врз рибата. Јас сакам да ставам бело брашно, ќе ставам на една чинија. Ќе ставам малку пециво, затоа што погледнете како се подигна смоките од пире. Ставивме пециво, ќе засолам брашното. Не ме потсеќа на Стуби Флипс. Многу се бебе. Ќе ставам ченкар на брасно, ќе зборам со полна уста, иако дама никогаш тоа не треба да го направи. И ќе земам една поплитка чинија, ќе искршам една јајце. Во него ќе ставам многу малку вода. Водата ја ставам заради тоа што сакам да биде се што ќе подготвам денеска, сакам да има вако воздушаст изглед. Ако ставите вода во јајцето, тоа ќе го постигнете. Доколку сакате да биде баш онака убава тешка похаваница, искористете чисто јајце, без вода, само малку. Неколку капки. И имам малку корнфлекс, кој ќе го залепам на крајот, затоа што сакам да имам дополнително убави испечени залчиња, кои на крајот ќе ми дадат крцкав еден вкус. Почнуваме со рибата. Рибата убаво засолете ја пред да ја похувате, да имате слоевито засолување. Јас денеска користам ослич филети, тие се многу неутрални, таман за вакви стапчиња од риба. Сама. Мојата постапка за овој рецепт е најпрви ја ставам во брашно, убаво ќе ја истресам, потоа ќе ја ставам во јајцето. Целата. Потоа ќе ја ставам во ченкарното брашно. И искршам малку корнфлекс. Дополнително, бидејќи знаете дека не сакам да фрлам храна, се дека е добра идеја да пробаме нешто што го користам во моите рецепти за варени јувки. Ми остана само едно кругче дивела тестенини, овие се таљатели. Сакам да ги ставам за да биде дополнително крцкаво. Убаво измекате ги. Рибата уште еднаш ќе ставам во јајце, за да ми се залепат. И ќе ставам малку убави парченца, таљатели. Рибата оди на прашење. Значи засолуваме. Во белото брашно. Во јајце. Опченкарното брашно. Уште еднаш во јајцето. И ставаме кршени таљатели. И малку корнфлекс. И секако трпение да се подготват. Им треба само неколку минути.
нарачени, поховани, преубави. Изгледаат фантастично, исто толку се вкусни и за да може да имате совршено и целосно искуство, јас ви предлагам да направите неколку намази. Ќе направам еден намаз каде како основа ќе го искористам витанезот. Ќе ставиме 2 лажици витанез. Посебен имам денеска. Ќе ставам малку лимон. И со истиот лимон ќе ги посипам пражените риби. Не знам за вас, ама за мене лимонот врз поховано е баш онака задолжително. Малку ќе го премешам. Ќе му додадам малку сечкан копар. За вкус. Уште малку. И ќе ставам многу малку пафлака, затоа што сакам малку да го олеснам сосот. Тоа е првиот сос. Вториот сос кој класично оди со секоја поховано јадење е сенф и мед. Имам 1 лажица сенф и ќе додадам иста количина мед. Убаво промешајте да се соедини. И ќе направам уште едно сосче. Повторно ќе го искористам витанезот како основа. Ставам неколку лажички. И ќе ставам малку кари, за да имате ароматизиран намаз. Сам нека ми фали уште малку. И ништо не може без кетчап на витаминка. Малку лут. И тоа беше се за денес. Надевам дека ви се допадна начинот на кој го подготвив, рецептот класичен англиски fish and chips, односно риба со компири. Мојот помфрит денеска беше подготвен на малку различен начин, инспириран од Stubby Flips и омилените чурос на Марио. А вие пишете ни сето она што сакате да го видите во нашата емисија. Можеби имате нешто што не ви е јасно како треба да го направиме. Ветувам дека ќе се потрудам
да ги задоволам вашите вкусови. А вие останете ми безбедни и во добро расположение за предстојните празници.